си бил еден цацко од Конопиште, кој не бил школуван. Еден ден добил позив за во војска и еве како тој тоа го раскажува. Отидов в тоа војното на Кавадраци и ми дедоа една црвена книга, а уфнатре многу книги и ми дедоа и една друга книга и ми рекоа да чувам оти таа била некоја карта за попатот. И ми дојде денот да кидисам. Си го зе торбецето на раменцето, се поздрави со мајка, со татко и право отидов в Дибир капија на гарта. Гледам таму калабалак народ, пеа таму, играат чалги. Арно, ама не ви добре нигде невеста, а вие играат шиба тропа траците увис. И едно време слушам тик-так, тик-так, утис, тик-так, тик-так, утис. И туку дојде еден дък рейс, си викам, шо рейс е воа сега, ваков ја, у Конопиште не ја видено, стварно идеја рейсови. Ама волко дък воа, 100-150 метра може врзуеш тоа рейсот. Е, туку застана и вие шо беа на таа свадбата, си издига, тоа момчинта ги ставија на рамена од свадбата и се каза да ги носат тоа рейсот. Арно, ама они се тегнат, вие другите не ги пуштаат и едно време леко ги начукаа унатре в тоа рейсот. И јас питам еден милицај му, викам, абе, шо, нели гледаш ти наму ги отапаат човеците и ниш не му викаш? А он ми вика, не бери гајле бре, они војска одат, нели гледаш се гушкат, се милуват човеците. Ами така ли? Си викам ја. Ами и јас сум за таму бре. И се качи јафу тоа да ги отрести киниса. После едно време у фрейсот и вака вртем натки наваки, одам лево десно, нема нигде место у тоа собите. И јас си застана на прагот меѓу собата и тремот. Се викам, арно и тука шо. И туку дојде еден милицај ли беше, поштар ли беше, и не знам шо беше. И ми вика, карти, молим. Ја му викам, дружичи, извини се ми, јас карти не играм. Он вика, ба какви карти бре, давај, вика, мамо, го ти го дале таму во војното, дай го мама, ајде, тоа е карта, возна карта. И јас му даду карта. И туку извади оваквото од джепот ли, од торбата ли, не го виду јас да го виде, че му рипне порано туку. Извади една клешта, ми ја зе карта и туку и прави фрпа на две место. Чекај бре, јас додека реко, чекај, она дупна карта. Чекај бре, му викам, воа, ми рекоа да го чувам јас бре. Он вика, немај гајле, воа така треба да се дупне на враќање, па ќе ти го дупнат да знаеш. Добро си викам јас, чим така нека биде. И после некое време, еден исто така него ми влезе во собата и ми вика, Весел! Кој е бре Весел, му вика бредучко, јас војска ќе одам 2 години се оделе од татко и мајка, ти ми викаш Весел мене. И он вика, море како Весел бре, Велес бре, Велес, еј, Велес, так се вика местото ФДА. Така ли е бредучко, му вика, ами шо не кајш порано? И јас сум тука за слевање. И слегна јас од тука, пешки киниса на каде Штипе, отиду таму, а и служи војската 2 години, арно, ама да ви кажам, многу игон ми дојде. Си ги научи сите букви, и ние големите, и ние малите, си се научи да сметам, си научи и си се врати дома. И ка се врати дома, и на мама и викам, мори мамо, сега јас сум троа врагален и ќе ода кај дотка у Белград, да знаеш. Ами синко, чим си затнал, оди, ми рече мајка и јас киниса. Отиду таму, кога стигна на тоа гарта у Белград, ме пречека тоа зетиштето. Тоа моето зетиште на мојата сестра Мажути, едно вака волкаво големо човечиште. Која ме качува в тоа колиштето, која ме вози, која ме зашета. Ами тоа не стијат мала, па тоа Белград, едни монополи, се монополи волкавија големи. На тоа цршијата едни млади деца седнале околу еден бунар, а од срединта, вака нагоре вода испаѓа. А зеле вака едно чудо, и еден од тие го драпа вака на меот, а оно пиште до тоа бива. После, Бацко ми извади од колта и ме прошета вака низ чаршија. Ти да видиш, сега стварно вака фин народ, арно ама ви ги гледа вака застанале зад джамови, ти му викаш добар ден, они вака стоат, никој не се мрдат. Ја му вика, боре човеци, ви салам ли сте нели? Ништо брат, ни одговарат. Си вика Бацко, води ме дома, дојме кај тебе. Као отиду ки Бацко дома, шо ќе видам едни други чуда таму. Ора га нафони, мага нафони.
на тоа регенафонот му тури една вака црна, една каа дискова брана за орање, де. И она почна да се врте, а одгоре му тури една прачка, и воа врте, таа прачката стиска и таа крфијата вака дере, а воа па пее да видите цвер. А на тие пар на маганафонот му тури две такавала вака волкави, у среито една ваква му тури си джимка одна лика, ка лика што е за вразуење, и едното тркавало тегне воа, другото пушта воа, тегне воа, влече, лик то пее, а да ви си треса работа. И друго вака, што ми изненади, тоа го нема видено, што имате едни столеви, црни, меки. И кад ќе седиш, ти се дуиш, оно пуф. Ја првиот пат ка седна, се дуа си вика пуф, леле си вика во море. Но му пуф е туа, резолут ше креваше вдеја, че му смрдиш собата на човец. Оно столевите така правеле. И така ви викам јас, кој сака, нека не се мисле, нека оде у Белград, ако сака троа да се оврагале вака мене.